Тања Јовановска со оригинална честитка одбележа 13 години брак. Таа за годишнината на сопругот му посвети песна која носи наслов „Љубов се пишува“. Повеќе од прилогот кој следи во продолжение. Нема книга со толку страни, љубовта да ја испишам. Дури сум жива, збор по збор за нас во срце јас ќе запишам. Фолк пеачката Тања Јовановска му посвети песна на сопругот Младен, а поводот е 13 годишнината од нивниот брак. Еве како гласеше нејзината честитка. Ти ја дадов душата, ти го дадов срцето, ти дадов сѐ што е мое на доживотно чување само тебе. Но сепак фалеше нешто и се сетив дека само тебе ти немам отпеано песна. Оваа песна ти ја поклонувам само тебе и длабоко во себе верувам дека ќе живее и после нас и ќе биде сведок на нашата љубов. Те сакам, среќна ни 13 годишнина од брак, животе мој. Инаку, песната е дело на Мите Стоилков, а текстот го напиша Тања заедно со нејзиниот колега Александар Стевановски. Нема книга со толку страни, љубовта да ја испишам. Дури сум жива, збор по збор за нас во срце јас ќе запишам.